Дали ќе го осудите етикетирањето на антиалбански медиуми од страна на Ахмети, беа посочени Телма и Алфа? Првин, сигурно господинот Ахмети таа изјава ја дал врз основа на одредени факти и за објаснување ќе треба да го прашате него, бидејќи и за медиумите и јас имам свое лично мислење, така да единствено можам да ви кажам за мое лично мислење во однос на тоа како одредени медиуми се однесуваат. А што се однесува до мене, можам да кажам дека во државата има медиум чија што уредувачка политика повеќе наликува на уредувачка политика на компанија која што тргува со енергенси, а има и медиум кој што уредувачка политика повеќе доликува, повеќе личи на уредувачка политика на партиски сектор за комуникација. Веројатно до сега сте свесни за силината на позицијата која ја имате и пораките кои ги праќате од таа позиција таму, така да нападот врз два медиуми стварно, мислам, не е во ред. Тоа е, да речам, напад и атак врз сите медиуми, врз сите нас, да се почувствуваме на некој начин загрозено. Бидејќи вашата моќ политичка наспроти моќта на медиумите е несразмерна. Првин, еве јас ќе ви дообјаснам. Првин, вие сте свесни дека ние сме држава која што има апсолутно унапредено и транспарентност. Владата има 100% унапредена транспарентност. Значи, институцијата која што јас ја водам и сум многу свесен за значењето на транспарентноста. Тоа е број еден. Број два, јас не спомнав ниту еден конкретен медиум. Јас само, не се подразбира. Ако некој се препознал, тоа е една работа. Меѓутоа, јас не спомнав ниту еден медиум,